празнична светлина ја облеа цела Битола. Новогодишни светулки, прекрасно украсени куќи и градски објекти, растрчани битолчани во потрага по што поубави подароци за своите сакани, но по и по некое парче празнична свечена облека, која што барем за миг можеби ќе ја разбие маглата во која што не обвитка короната. 2020-та многумина ќе ја паметат по стравот кој што ни го наметна COVID-19, но тој не подсети на нешто многу свето, на здравјето и неговото значење, на моќта која ја имаат свеста, совеста и самодисциплината и дека со нивна помош може да победиме се. Празничните денови поминете ги домашно во кругот на најблиските, споделувајќи ги радосните мигови кои ни ги даруваат празниците. А еве што пожелуваат децата и возрастните за 2021-та. Сакувам на цел свет да има среќа, љубов и радост. Посакувам да помине коронавирусот за сите, да си се собериме, да си играме, да си учиме заедно. Па сакам да им посакам на сите луѓе исто така здравје. Прва да нема болести во цела планета, мислам на COVID-19. Посебно на сите луѓе му пожелувам добро здравје, како и за себе, така и за ними. Во основа тоа е сите да имат тропујќе пари, да можат да пристојно да живеат, да се здрави, добри. Во основа тоа е. Само здравје и живот, ништо повеќе. Атрактивниот лик на Дедо Мраз ке не достига на детската фотографија и на плоштад Магнолија, бидејќи тој не извести дека сепак одлучи да остане на безбедно во својот дом во родната Лапонија. Затоа со слика и тон ве донесовме овде во старата битолска чаршија да уживате во гледката на реализираната идеја на неколку мудри битолчани. Почитувани, имајте силна вера и љубов во срцето. Почитувајте ги мерките, бидејќи така ќе се заштитите себе си и саканите. А новата година нека ни биде во знакот на здравјето, берикетот и радоста.